Овој викенд на регионалниот патен правец Кочани – Пониква ќе се вози Рицко-Брезинската трка во рамки на државниот шампионат во автомобилизам. На патеката долга 5,3 километри се очекува да учествуваат повеќе од 30 возачи од Македонија, како и од Србија, Црна Гора, Словенија, Босна, Херцеговина, Полска, Бугарија и Косово. Настанот го организира автоклубот Перформанс Тим, а формалностите пред и по трката ќе се одржат во кругот на Здружението на возачи Кочани. Денеска, 21 јули, ќе има верификација и технички преглед на возилата. Во сабота со почеток во 7 часот и 30 минути ќе биде затворена патеката, за во 8 часот е закажан неофицијалниот тренинг, а потоа и официјалниот. Во недела, 23 јули, со почеток во 9 часот е закажан официјалниот старт на првата трка, а 30 минути по завршувањето ќе се вози и втората трка. Потоа следуваат резултати и прогласување на победниците, кое е закажано за во кругот на Здружението на возачи Кочани.